Добар ден, почитувани, ова е најновата Телма амбуланта. Иако многу промени на тироидната жлезда бараат само редовно следење, постојат состојби кога хируршкото лекување е неопходно. Во кој случај се отстранува само дел, а кога целата тироидна жлезда. Колку е сложен овој оперативен запад со оглед на тоа што во близина се наоѓаат важни нерви и крвни садови. Каков е ризикот за гласот, за паратироидните жлезди, како изгледа закрепнувањето? Имаме многу прашања за најчестите дилеми и стравови поврзани со операцијата на тироидната жлезда. Денеска разговараме со професор доктор Андреј Арсовски, специјалист по градна хирургија. Останете на Телма, а вклучете си со ваши прашања во програма. Дали ве чека операција на тироидната жлезда? Еве што треба да знаете. Сите детали ќе ги појасни професор доктор Андреј Арсовски, специјалист по градна хирургија во Аџибадем, Систина. Докторе, добре ни дојдовте во Телма амбуланта и добар ден. Добар ден на вас и на гледачите. Професоре, се почести болестите на тироидната жлезда, јазлите се меѓу поизразените проблеми. Во кој случај треба јазолот да се следи, а кога оперативното решение е најдобриот избор? Според кои критериуми тоа се одлучува? Вака, постојат некои усогласени ставови не кај нас, туку генерално на светско ниво. Фактички, рековте дека појава на јазли е прилично честа. Многу е битна структурата на јазолот. Значи, дали на ехо преглед кој што извонеден дава извонедна визуализација на тие чворови на тироидеата, дали ехогеноста е хомогена или е хетерогена. Дали постојат калцификати, секако димензијата, постојат некои критериуми дека чворови над 1 сантим на тироидната жлезда веќе треба да спаѓаат у категорија како што се размислува хируршко отстранување. Ова е многу битно за да се одреди природата на самиот чвор, затоа што другите методи, како што е тенкоиглената биопсија, имаат ограничена точност. Имено тенкоиглената биопсија има некаде 60, максимум до 65% точност, така да фактички во 1/3 и повеќе од 1/3 имаме разлика на онаа диагноза што е добиена со пункционалната биопсија и диагнозата која што се поставува постоперативно на детална патохистолошка анализа. Сето тоа се прави со цел не да се усилуваат хируршките интервенции, туку во колку постои и најмало сомнение дека е несигурна природата на тој чвор, да се направи детална анализа за да се откријат и карциномите и да се отстранат во најрана фаза, кога резултатите од лекувањето се навистина извонредни. Дали можеби е најдобро оние големи чворови што создаваат проблеми и сомнителни да се отстранат хируршки? Големината е другиот фактор. Значи, тироидејата е сместена на базата на вратот во еден прилично мал простор, каде што има и многу важни витални структури. Вие и во најавата спомнавте, не се тука само нервите и крвните садови, тука е душникот, тука е хранопроводникот и кога тие чворови растат, тие вршат притисок на овие околни структури и предизвикуваат дополнителни симптоми и можни компликации кои што понатаму го осложнуваат лекувањето. Така да мислам да денеска не треба ни да дозволиме да тие чворови нараснат толку многу кога ќе ги прават овие потешкоти, туку тоа треба да се индицира порано. Исто секако многу се битни тука и лабораториските анализи. Значи, функцијата на самата тироидеа и на тие чворови, значи, дали се тоа чворови кои што продуцираат зголемена, намалена активност, дали постојат калцификати, дали има нормално ниво на антитироидните антитела кои што укажуваат на автоимуни заболувања или пак имаме покачено ниво на тиреоглобулин или калцитонин, кои што се веќе сомнение и за евентуална малигна болест на тироидеата, иако можеби на пункционалната биопсија тоа не изгледа така. Така да тоа е еден диагностички комплекс кој што треба да се проценат сите тие фактори и апсолутно јас и на студентите на предавање му кажувам на тие идни млади лекари дека
треба да се размислува кај чворови кои што се поголеми од 1 сантим, кај чворови кај што имаме хетерогена ехосонографска структура и особено присуство на калцификати за отстранување на тие чворови. А колку често навидум безопасни јазли чворови кога ќе се оперираат и отстранат, се всушност малигни? Ние направивме конкретно на минатата година една анализа на двегодишниот материјал кај нас во нашата болница, во Аџи Вадим Систина, и излегува дека 11% имаме несовпаѓање на предоперативната и постоперативната диагноза. Така да тоа воопшто не е реалитет. Спомнав дека тенкоигледната биопсија дава 60 до 65% точност во пункционата биопсија. А што е со пациентите кои што имаат зголемена функција на тироидната жлезда? Дали кај нив третманот секогаш се сведува на лекови или пак во некој случај хирургијата е подоброто решение? Значи, иницијално, функционалните нарушувања на тироидејата, било да е хипер, било да е хипофункција, се третираат медикаментозно, значи со од страна на интернистите или специјалистите по нуклеарна медицина. Меѓутоа, некогаш имаме несакани дејства од лековите, некогаш имаме резистентност, некогаш имаме нус појави или оневозможена медикаментозна контрола на пореметената функција, така да тогаш во предвид доаѓа и хируршкиот третман, така да не сите функционални заболувања се третираат медикаментозно, туку кај одреден процент, спомнав кај кои пациенти, хируршкиот третман е индициран и кај овие функционални заболувања. Доколку пациентот, на пример, има хипертиреоза, дали ќе треба да се отстрани целата жлезда или да се остави сепак еден нејзин дел за да продолжи да продуцира хормони? Така, значи, пак зависи дали е таа хипертироза последица на некој чвор кој што емитира зголемена продукција на хормони кои што тешко се контролира или пак е тоа дифузно зголемување. Во принцип, подобри резултати и трајни резултати се постигнуваат при тоталната тироидектомија, значи отстранување на целата жлезда. Но во одредени случаи, кога имаме докажан хиперактивен чвор, а останатиот паренхим и морфолошки и функционално делува нормално, тогаш може да се индицира и отстранување само на чворот. Но сето тоа се такви финеси кои што се индивидуални, да, кај секој пациент треба да се направи внимателна, точна диагностика за да и се индицира најправилниот тип на хирургија и на лекување воопшто. Значи самиот чвор може да почне да продуцира хормони? Постојат и такви хиперактивни чворови, да. Но не сите? Не. Значи, почесто е да е тоа дифузна хипертироза, значи целата тироидеја се наоѓа во една хиперактивна состојба и тогаш нема резон, затоа што ако отстраните само еден дел, другиот дел повторно може постоперативно да почне да прави проблеми и кај тие пациенти е подобро да се отстрани целата жлезда. Каква предоперативна подготовка му е потребна на пациентот? Во принцип, сето тоа зависи од коморбидитетите, значи другите заболувања кои што евентуално пациентот ги има. Значи тука треба да се направи внимателна предсе кардиоциркулаторна проценка. Понатаму, во колку имаме пореметен хормонален статус, особено тоа важи за хиперфункција, особено кај оние тиреотоксични струми, треба медикаментозно да се припреми, да се доведе, ако е можно, во едно нормално функционално ниво или барем да се намали таа активност, за да ги немаме одредени нуспојави кои што може да бидат некогаш и прилично сериозни и за време и непосредно после операција, тоа е така наречена тироидна бура, каде што заради зголемено присуство и самата манипулација со жлездата за време на операција може да предизвика и одредени предсет тахикардии, пореметување на ритмот, така да тоа денеска не е проблем да се постигне медикаментозно за да пациентот влезе безбедно на операција. Значи пред операцијата нивоата на хормоните тироидни треба да се стабилизираат нормално. Да. Или во колку не може тоа да се направи, примерно ако имаме дупло зголемена тироидна активност, да се таа сведе колку што е може поблиску до нормалните граници, за да овие несакани
евентуални ефекти од операцијата се елиминираат. И тоа денеска, у принцип, не е проблем да се направи. Операцијата се изведува со општа анестезија? Да. Каков е хируршкиот зафат? Дали е класичен? Дали се прави минимално инвазивен? Како изгледа? Или и тука индивидуален пристап има во зависност од тоа што треба да се Во принцип, доминантна метода е отворената хирургија. Постојат некои минимално инвазивни техники, меѓутоа се тоа зависи кај кого може да се применува и од големината и на самата тироидеја. Примерно, ако направите вие рез од 1 сантим, а тироидејата е чворото е од 4 сантима, немате можност како да го извадите од таму. Така да постојат други некои техники преку аксиларните јами со ендоскопи да се извади, но од пазувите да се влезе? Од пазувите. Што велат србите, скуплја дара него масло. Значи, повеќе има компликации, несакани ефекти, должина на операција со форсирање на тие такви минимално инвазивни техники. Денеска и кај нас во болницата тоа се прави навистина со мали резчиња, кои што пак се дозирани, односно се димензијата на резот зависи од големината на тироидејата. Веќе спомнав, не можете нешто ако има како помаранџа да го извадите низ рез од 2 сантима. Така да, у принцип, тоа се козметски резови, ги правиме на базата, на вратот, се шие интрадермално, така да ретко кај кого има погруба лузна, и тоа се обично оние пациенти кои што имаат склонност за стварање на келоиди. Така да тоа е навистина најмалиот проблем. Битно е да имаме добар пристап, добра визуализација, со што се гарантира и безбедноста на операцијата. Пациентите најмногу се плашат за гласот, да не го изгубат гласот. Можно ли е повреда на нервите при операцијата? Оние нерви што ја контролираат функцијата на гласните жици? Да, тоа е тој нервус ларингеус рекуренс, повратен ларингеален нерв кој што ги нервира гласните жици, и неговата позиција се наоѓа фактички доле на лежиштето на тироидната жлезда и потоа узгорниот дел на трахејата, на душникот. Можни се повредите. Класичното пресекување и поголема траума на нервите се исклучително ретки и некогаш се и изнудени, во колку имаме разраснување на карциномот во околните структури и секако дека е најбитно да го извадите во здраво. Но тоа се исклучително ретки случаи. Најголемиот број на повреди се привремени или транзиторни, значи со тек на време се повлекуваат или сосема се губат. Најчести се промена на бојата на гласот. Значи се јавува послаб глас, порапав глас. Меѓутоа, за да се избегнат тие повреди, односно да се сведат на минимум, ние денеска рутински веќе користиме неуромониторинг за време на операцијата. Значи, во тубусот што се става за она цевче за дишење за време на операцијата, постојат специјални електроди кои што се поврзани за монитор и колегите неуролози се присутни за време на операција, постојано се следи активноста на нервот и во колку ние работиме непосредно, некогаш тој многу убаво се гледа, меѓутоа не секогаш. Во такви случаи тие ни алармираат дека сме ние во близината на нервот, да бидеме повнимателни, особено со овие инструменти што предизвикуваат сечење и коагулација на база на струја на термичка енергија, за да се избегнат тие оштетувања на самиот нерв. Тоа многу ни помага да навистина се намали опасноста од такви компликации и секако тоа доведува и до поголема безбедност за пациентот и ова секако понекогаш се случуваат и заради конституцијата на самиот пациент, заради потребата од поголема манипулација за операцијата да биде радикална, но тоа се навистина се поретки и поретки. И тука е многу битна и искуството на екипата, хируршката техника, едуцираноста на екипата, користењето на тие современи помагала што ги имаме, што ни се достапни за време на операција, значи тие специјално дизајнирани лигашури, хармоник скалпел, значи
сите тие работи ја чинат операцијата на вистина безбедна, а поготово контролата на неуромониторингот ни дава поголема сигурност и на вистина намалување на можностите за овие прилично непријатни компликации. Но пак ќе кажам, најчесто се тоа компликации кои што се привремени, значи после извесен период се враќа гласот во нормала со користење на витаминска терапија, евентуално кортикотерапија, така да тоа денеска и не представува толку честа компликација. Што доколку има потреба нервот да се пресече, ако карциномот притиска на нервот? Во тој случај Значи, пациентот ќе го обично загуби гласот? пациенти кои што имаат тегоби и пред операцијата. Значи, кај такви пациенти ние обавезно правиме и орал преглед да се види каква е подвижноста на гласните жици и тоа се многу ретки ситуации, но ако лечиме малигно заболување, за жал, некогаш треба и да се жртвува. Најчесто последиците се само промена на гласот. Значи, таа промена има различни варијанти. Може трајно да настане промена на гласот? Да. Ако го сечете нервот, тогаш е тоа трајна промена. А доколку е само повреден? Ако е повреда, ви кажав, Ќе се врати, ќе се нормализира. Најчесто се враќа во нормала после извесен период. Нема да има промена во бојата, во... Знаете, и тоа е индивидуално, нервите не секогаш исто се опоравуваат. Понатаму зависи каква е таа повреда, од кој степен, меѓутоа најчесто се враќа во нормала. Но ако го пресечете, во интересна, тоа е веќе нешто друго. Дури има и пациенти, и прашуваат некогаш дали ќе имам цевче за дишење. Значи, тој акт на дишењето, кога се отвараат и затвараат гласните жици, може да предизвикаат и такви тешкоти, но тоа се, пак да кажам, реалитети, и јас во мојата пракса буквално ни на прсти не можам да ги избројам, но околку е потребно во интерес на онколошкиот дел на лекувањето, и таа опција постои. Професоре, а што е со паратироидните жлезди кои што се прилепени на тироидната жлезда? Постои ли можност тие да се оштетат? Што ако сосема се извадат со жлездата? Значи, тоа се 4 нормално, најчесто 4, меѓутоа постојат некојаш и ектопични, и тие се малечки жлезди, у принцип се тие одвоени од тироидеата, но некогаш се залепени, а некогаш знаат да бидат и враснати. Така да некогаш во тој дел на хируршка отстранување на тироидеата може да дојде, најчесто доаѓа до оштетување на циркулацијата на овие мали жлездички. Тие имаат многу нежни крвни садови, буквално како влакненца. И при нивното одвојување доаѓа до нивно оштетување. Некогаш знаеме да ги извадиме, затоа што морате тоа да го направите заедно со тироидеата, да ги идентифицираме и ги враќаме, па е потребно некое време да се воспостави таа нормална циркулација. У принцип, и тие компликации се најчесто од времен карактер, значи да се возобнови циркулацијата, така да тоа не е проблем во тој период. Најчесто со шумечки таблети калциум се надополнува тој недостаток во метаболизмот на калциум. Паратхормонот е хормон кој што го регулира нивото на калциум на крв, и за да нема непријатни сензации во смисол на трнење, евентуални грчеви, се додава тој калциум. И тоа не е никаков проблем за одреден временски период, најчесто во рок од месец дена доаѓа до возобновување на таа циркулација. Волколку се пак во интерес на радикалниот хируршки зафат, може да дојде до отстранување на тие на дел од тие паратироидни жлезди, тогаш пациентите треба да надополнуваат калциум со таблети, со витамин D3, подолг период, некои доживотно, но пак ќе кажам, тоа се прилично ретки ситуации, особено, да не звучам нескромно, кај хируршки тим кој што е ова рутинска постапка, значи ние најчесто ги препознаваме, ги одвојуваме за време на самата операција, така да овие компликации се исто така ретки, најчесто привремени. Доколку се работи за бениген јазол, дали при операцијата ќе се отстрани само промената, значи само јазолот, може би само еден лобус од тироидната жлезда, или пак целата? Како се пристапува? Значи, тука зависи
од предоперативната процена, како изгледа тој јазол, колкав е тој јазол, дали околното другото ткиво на тироидеата е сосема нормално или има некои мали јазолчиња, цистички и така натаму, какви се лабораториските параметри, нивото на тиреоглобулин е особено важно, во колку има Хашимото, тогаш не е паметно да извадите вие дел од жлездата, па после тоа да имате и понатаму Хашимото заради остаточниот дел. Така да, кај некои пациенти бенигните јазли се отстрануваат, доволно е да се отстрани само јазелот, кај некој еден лобус да се отстрани, а кај некој, без разлика што се работи за бенигни јазли, попаметно е да се извади целата тироидеја, така да тука е многу битен тој мултидисциплинарен предоперативен пристап, кај што ние заеднички правиме проценка каква индикација е кај секој пациент поединечно најдобро за неговото здравје. Но некогаш, значи, може да се индицира и отстранување на целата жлезда, без разлика што се работи за бенигни промени, особено кај што имаме и некогаш несигурно да евентуално не се појави и друга патохистолошка промена која што предоперативно не можеме со сигурност да ја утврдиме. Доколку се работи за малигна промена, дали е потребно да се отстранат и лимфните јазли? Дават ли овие карциноми метастази во близина на жлездата? Првата брана на метастатското ширење на тироидните карциноми се лимфните јазли на вратот. Сега многу е битна хистолошката класификација, значи од каков тип на клетки е изграден карциномат. Значи тука постојат најчести се папиларни и фоликуларни или нивна мешана форма, кај кои што карциноми се отстрануваат лимфни јазли, само ако имаме сомнителни или докажани позитивни. Значи тогаш во склоп на отстранување на тироидеата се прави и лимфаденектомија по потреба, дали од едната страна, дали од двете страни. Значи по потреба. Не значи, секогаш. Доколку имаме сомнителни или докажани метастази во лимфните јазли. Како ги докажувате за време на операција? Тоа може да се? Не, значи се докажуваат со ехо, со пункциона биопсија, евентуално скен, значи да се види дали се тоа лимфни јазли кои што се докажани или сомнителни. Пошто и лимфниот јазел може да биде зголемен, а да биде реактивен, а некогаш е многу битна и процената, значи добар еходиагностичар, каква е структурата, односот на медулата и кортексот, значи дали тие лимфни јазли спаѓаат во веројатно сомнителни променети или пак се реактивни бенигни. Во секој случај, значи, и тоа е индивидуална проценка и кај овие два типа на карциноми, лимфаденектомијата се прави само ако имаме сомнителни или докажани. Кај медуларните карциноми, што се поретки, тие се од друг тип на клетки, кај нив малку стратегијата е поагресивна, затоа што почесто ги даваат овие промени во лимфните јазли и тука постои протокол кај кој пациент кога и дали каква опсежна лимфаденектомија треба да се прави. Кај другата група на пластичните карциноми, за среќа тие се најретки, меѓутоа тие се во старт иноперабилни, даваат многу рани метастази, но тие се, пак ќе кажам, за среќа исклучително ретки. Ќе ги поканим и гледачите, почитувани од овој момент, телефонскиот број на телевизија Телма ќе биде испишан на екранот. Добре дојдени се вашите прашања, можете да се јавите и да поставите прашања кои што се однесува на хирургијата поврзана со тироидната жлезда. Ние, професоре, продолжуваме понатаму. Споменавте дека овие промени на тироидната жлезда се можни чести. Дали операции почесто правите кај мажи или кај жени? Постои ли која таква статистика? Да, постои се уште тироидните заболувања се почести кај женскиот пол, но пред се малигните заболувања у принцип се горе-доле еднаква застапеност и кај мажите и кај жените. Генерално, тироидните заболувања се во пораст, за жал, вклучително и малигните заболувања. Не само кај нас, туку глобално, што веројатно се должи на современиот начин на живот, поголема изложеност на најразлични типови на зрачења, пред се ионизирачки зрачења, кои што се евидентен фактор на ризик за појава на тироидните карциноми. Кога пациентот се подготвува за операција, кога ќе му се соопшти дека
постои потреба за отстранување на дел или пак целосно на тироидната жлезда, обично што најмногу ги плаши? Кои се нивните најчести прашања? Гласот ли е? Самиот хируршки зафат? Најчести прашања се како ќе функционира после операција. Кај малигните заболувања многу често прашање и загриженост е каква е постоперативната терапија, и тоа еве ќе се вратам после да го објасниме. И секако компликациите пред се таа фама околу губење на гласот, спомнав дали ќе дишам спонтано или со цевче. Значи тоа се најчестите прашања на пациентите кои што мислам дека имаме добри одговори, односно можеме убаво да ги расчистиме сите тие дилеми, да се објасни на пациентот за да и полесно ја прифати со помалку страв интервенцијата. Особено ќе кажам тука е многу битно искуството на куќата на хируршкиот тим и на целокупниот тим кој што ја учествува во операцијата за тие операции да бидат безбедни со што помалку процент на компликации. Кај пациентите со карцином на тироидната жлезда, дали е доволно само таа да се отстрани или пак е неопходна и терапија дополнителна? Најчесто првиот чекор и најглавниот чекор е отстранување на тироидната жлезда и веќе спомнавме по потреба и отстранување на лимфните јазли. И тука постојат критериуми. Колкави се чворовите, дали е еден или се повеќе чворови, дали имало промени во лимфните јазли или не. И многу често кај овие пациенти се дава радиоактивен јод. Радиоактивниот јод се индицира зависно од големината на типот на туморот, големината на туморот, дали е тоа еден чвор или се повеќе, значи збирно големината нивна колкава е. Најчесто се дава еднократно, кај некого може и да се повтори. У принцип, радиоактивниот јод, освен што е потребна некаква изолација во непосредниот период после давање, нема некакви сериозни други импликации, за разлика од другите онколошки третмани, како што се сериозните хемо, радио, биолошки терапии и така натаму. Кај тироидните карциноми, такви терапии не се даваат затоа што немаат никакво дејство, се дава значи по потреба само радиоактивен јод. За да се уништат сите клетки. А радиоактивниот јод има можност да се фиксира и да ги уништува тироидното ткиво. И затоа е многу битно убаво да се очисти, значи да се извади целата тироида и радиоактивниот јод било каде да има потенцијално клетки во друго место во организмот, тој ги препознава и ги уништува таму. Значи, затоа е добро да се направи радикална операција, да се очисти целото нормално, не само болно, туку и нормално тироидно ткиво, а радиоактивниот јод да ги афектира евентуалните остатоци или клетки кои што веќе тргнале негде на друго место. Но тоа се прилично поретки ситуации да тироидните карциноми може да даваат, но даваат касно и поретко далечни хематогени метастази. Имаме гледачи, ќе ги вклучиме во програма. Добар ден. Добар ден. Во програма сте, повелете. Да го поздравам почитуваниот доктор. Пред 6 години оперирана ми е од докторот тироидната жлезда кога работеше во Ремедика. Тоа е пред 6 години. Сега од тогаш, докторе, јас немам никакви проблеми, не е малигно, али од тогаш се подкашлувам. Ностоп подкашлувам цела ден денеска, например, само така подкашлувам. И второ прашање, тоа е предно прашање, второто прашање, и дали после вадење тироидната жлезда, колестеролот и покрај пиење на статини, колестеролот ми е висок? И трето прашање, на операцијата на вратот ми остана многу голема лузна црвена и нон-стоп ме чеше како сега да е направена операцијата. Благодарам на трите одговора. Така, ви благодарам за вклучувањето во програма. Повелете, професоре. Значи, прво однос на подкашлувањето, може да е тоа некоја иритација и на самиот душник ако била слепена. Треба да се направи ларингоскопија или трахеоскопија да се види дали има тука некаква, некогаш може да има, условно речено, и од надвор во шуплината што е тука исто се ствара фиброза. Може да е некоја прерасница која што прави некаква иритација од тој тип.
Второто прашање... Второто прашање беше во однос на високиот холестерол. Така, Дали е у поврзан принцип со... холестеролот нема никаква тироидната жлезда? врска, така да тоа треба да се консултира со интерниста, кардиолог, ендокринолог, за да се види можеби дозата која што ја прима на статините, генетиката, диетите можеби не се адекватни, но во принцип тоа нема врска со Ако е нивото тироидеата. на тироидните хормони е малку пониско, да речеме, ако е во хипо, може тогаш да се качи холестеролот? Предпоставувам дека пациентката се контролира редовно, значи не само до постигнување на одредена доза. Оти таа доза, иако е стабилна при одредени стресогени ситуации, при одредени други промени, може да дојде до пореметување па да бара помала или поголема доза. Така да тоа секако дека треба прво да се исконтролира, дали дозата што ја добива на предпоставувам еутирокс е адекватна или не. И третото прашање беше во однос на околу лузната. лузната. Има луѓе што создаваат лузни. Значи, најверојатно се Келоидни. работи за келоиден тип. Оти ние, пак ќе кажам, ги шиеме сите со атрауматски конци кои што предизвикуваат минимална траума и интрадермално. Меѓутоа, кај некои пациенти и обично треба да се реагира порано. Постојат и одредени масти кои што се нанесуваат кај такви лузни или евентуално контрола и некаква корекција од пластичен хирург. Најдобро е пациентката да дојде, да видиме таа лузна и да видиме, сепак е долго време поминато, дали може некои масти тука да помогнат или евентуално некаква минимална хируршка корекција. Но најдобро е да дојде за да ја видиме и ние и пластичар ако треба. Ајде да вклучиме уште еден гледач. Добар ден. Дали имаме уште еден гледач кој што очекува вклучување? Да, добар ден, повелете. Добар ден, поздрав до професорот и до водителката. Ви благодарам. Сакам да поставам едно прашање до професорот. Имам чворчиња, некој кажано ми од ендокринологот. Така. Ве слушаме одлично, само следете го разговорот преку слушалката. Намалете го Неколку години тонот. наназад, 3-4 години. Намалете го тонот на телевизорот. Во ред. Не се слушаше телефонот мој, сега е во ред, ви благодарам. Ние одлично ве слушаме, Имам само чворчиња, ги следиме 3-4 години веќе. Така. Јас сум пациент со антикоагуларна терапија, дали заради тоа или не знам зашто, рече докторот. Добро, значи користите антикоагулантна терапија? Да. Сега, дали е пожелно да мислам да се земе биопсија? Докторот ги следиме, вика, ке ги следиме, не, се уште нема потреба за биопсија. Ако може да му ги прочитам на професорот. Не знам дали имаме време за такво нешто. Значи, во однос со антикоагулантната терапија, професоре, и биопсијата? Биопсијата е тенкоиглена. Добра. Ако треба, ќе се прекине, односно ќе се даде друга антикоагулантна терапија која што не би направила проблем, но се зависи од тоа како изгледаат, ја веќе спомнав. Значи, големината на чворовите, нивната структура, дали постои хетерогеност, дали гледачката која на линија, еве, ако има накратко, нека каже како изгледа, дали се хомогени, не хомогени. Најдобро е да дојде во амбуланта да ги видам комплетно резултатите, за да видиме и комплетните лабораториски и ехосонографски резултати, за да видиме дали има потреба да се следат или евентуално да се направи пункција или да се вадат. Сепак е најдобро тоа да се види. Антикоагулантната терапија не прави проблем за, например, за тенкоиглена биопсија? Може до да прави крварење проблем, да дојде? да. Тироидејата е многу прокрвен орган. Затоа и не се прави друг тип на биопсија, туку се прави само тенкоиглена. Меѓутоа денеска не е проблем. Антикоагулантната терапија која што прави проблеми, луѓе и се оперираат, само се менува, да речеме, ако е она на синдром, треба да го прекине синдромот, да се даде клексани неколку дена и да се направи безбедно тенкоиглената биопсија. Значи има решение. Секако да. Ајде уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден. Добар ден. Добар ден, ве слушаме одлично и го очекуваме прашањето. Се јавува гледачка. Поздрав до вас и до докторот. Само едно Благодарам. прашање до докторот. Пред 2 години направена ми е тиреоидектомија, меѓутоа вредностите на тиреоглобулинот се многу високи. Во тек на сите мои испитувања од операцијата достига, значи на 200, 260, а некогаш и до 300. Ви благодарам многу. Дали ви одстранета целата жлеза или само дел? Да. Професор, да. уште некој прашање да немате Да. или тоа е тоа?
Да, тоа. Добро, ви благодарам за вклучувањето во програма. Повелете. Значи, ако е вака висок тиреоглобулинот, потребно е да се направи внимателна контрола, да се види вратот во целина, не знам, скен радиоизотопски дали е правен, за да се види дали има некакво остаточно ткиво, ектопично ткиво, дали има некаква друга промена. Во секој случај треба да се направи детално испитување, затоа што тиреоглобулинот би требало да се нормализира. Но ова е прилично деликатно, најдобро е пациентката со сите наоди и оперативни и постоперативните контроли да дојде за да видиме, да се побаре евентуално фокус од каде е таа висока вредност на тиреоглобулин. Споменавте дека тироидната жлезда е многу прокрвен орган, значи има многу крвни садови. Тука се наоѓаат исто во близина тироидната жлезда клучни крвни садови што носат крвта во мозокот. Постои ли ризик од некакво крварење за време на операцијата? Да, постои. Тироидната жлезда се храни директно, има неколку извори, да речеме, на крвно снабдување. Еден од нив е и директно од каротидната артерија. Значи, тоа е таа голема артерија што е блиску до тироидејата и што ја носи крвта во главата. Исто така и вената која што ја враќа крвта, така да околу тироидејата се тие големи крвни садови. Меѓутоа и самите крвни садови на тироидејата се под голем притисок и навистина треба внимателно, затоа е битна и таа бескрвна работа. Денеска постојат тие лигашурови кои што веќе ги спомна, значи наши помагала за полесно да се пресечат, прекинат тие крвни садови, меѓутоа затоа е многу битна таа внимателна хируршка техника и заради можностите од крварења кои што знаат да бидат многу непријатни ако се случат. И искуството очигледно на хирургот и на целиот тим. Ќе го вклучим и следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Поздрав до водителката и до професорот. Ви благодарам. Се јавувам од Струмица. Така. Јас имам едно 10, може и повеќе години таа хирургна жлезда. Пред тоа има од 50 милиграми таблети, па покачи на 75. Така, значи, имате хипотиреоза, но немате јазли, немате никаков проблем дополнителен? Немам проблем, само имам тоа покачувањето од 75 од 50 на 75, па сега имам на 100. Така, лекот постојано се покачува. Добро, ве разбрав. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Ове претпоставувам совет кој што треба го даде ендокринолог, професора? Да, или колегите од нуклеарна медицина, значи не е реалитет да треба со тек на време да се зголемува дозата, затоа и веќе спомнав, потребни се тие редовни контроли, па и 100 микрограма не е тоа некоја голема доза, ма и ако имаме пациенти кои што не реагираат и на многу поголеми дози, кај нив евентуално се размислува за хируршки третман. Но доза од 100 микрограми, ако таа прави добар баланс на ендокриниот дел, онда не е тоа ништо страшно, но пак ќе кажам, потребно е редовно контролирање и морфолошка контрола со ехо, за да се види дали е можда промена и во самата структура на тироидната жлезда. А имаме пациенти кои што не реагираат на лекот, колку што ве разбрав, да? Не реагираат и постојано се качува, се зголемува. Бара поголема и поголема доза и кај такви пациенти некогаш се размислува и на хируршки третман. Ајде да вклучиме уште еден гледач. Добар ден. Ало. Во програма сте, повелете. Јас преска се вклучив, поздрав до вас, до професорот. Сакам да прашам за ќерка ми. Има 37 години. Така? На ехо, проверено е на ехо, констатирано е околу 2 сантими јазол. А направените прегледи што се преку крв, со хипер и хипо, нормални се. И сега кој чекор да го преземе ќеркава? А каков е јазолот? Значи сега ви рекоа само следење, така? Да, ама не, спомнато е да се направи биопсија. Она се уште нема направена биопсија.
Сега да сакам од докторот да слушне, од професорот, што кој чекор најпрво да го преземеме Така, во врска добро. со чворцето околу 2 сантими. Ви благодарам за вклучувањето, професоре, што можете да советувате? Значи, прво да се земе, ако е зимана само функционалната лабораторска диагностика, да се направи и тиреоглобулин, да се направи антитироидни антитела, да дојде да ја видиме ехосонографската структура. 2 сантима е веќе кандидат апсолутно и за биопсија и за евентуално хируршки третман, но прво да се направи лабораторија и ново ехо да видиме и каква е, големината е само едниот параметар, а структурата, значи хетерогеноста е веќе друга работа која што секако би требало да се направи биопсија. Професоре, како изгледа операвувањето од операцијата на тироидната жлезда? Кога ќе се разбудат пациентите, можат ли веднаш да зборуваат, да голтаат, да пијат вода? Да, прво што правиме, чим се извади тубусот кој што е за анестезија за време на операција, веднаш ги тераме пациентите да ни кажат нешто, како си, имаш болки, немаш болки, за да го провериме гласот. И тоа веднаш. Кај некои што се поуспани, то потребно е малку време, ама половина час, час максимум. Инаку тие истиот ден почнуваат да пијат неколку часа после операција, вечерта обично им даваме и нешто за јадење, може да стануваат. Во болница остануваат ден или два заради присуството на дренот. Не гледам причина да се форсира истиот ден да се пуштаат дома. Чим се извади дренчето, тие си одат дома и може да функционираат најнормално. Во колку нема одредени компликации од самата интервенција. Така да многу брзо е оперувањето, многу брзо враќање во секојдневниот професионален приватен живот, така Исхраната може да биде нормална со оглед на тоа што интервенцијата е апсолутно с крај било, ако тоа не е добро, значи имаме сериозна компликација. И на што пациентите да внимаваат, еве од кој ќе ги пуштите дома последна операција на тироидната жлезда? Не, еве кои симптоми ако се јават, треба да поидат повторно кај лекарот? Најчесто они секако треба да дојдат на контрола, нели, да видиме, затоа што тие хормони после тоа знаат да паѓаат и тоа е индивидуално. Кај некого паѓа побрзо, кај некого повеќе време треба. Така да на првата контрола правиме и лабораторија да видиме какво е нивото, за да одредиме и зависно од природата на болеста, кога да се почне со надополнување. Значи, недостатокот на хормоните знае да предизвика замор, малаксаност, некоја успореност, а другите симптоми у принцип се симптоми кои што се евентуално како резултат на некаква хируршка компликација и те ги покажуваат веднаш по операција. Така да евентуалното трнење може накнадно да се јави, она што спомнавме, нивото на калциум да се намалува. Меѓутоа и кај сите пациенти кои што се оперираат стоиме на располагање во секое време постоперативно, било телефонски, било да дојдат да се исконтролираат. Така да за среќа имаме ретко појава на некакви неочекувани доаѓања или јавувања. У принцип се објаснува на пациентот, но пак ќе кажам, има пациенти кои што примерно петок се оперирал, у понеделник бил на работа. Толку брзо. Толку брзо. Сега зависи и некој сака малку да се гали, да биде на психолошкиот момент боледување. тука, нели сега? Така да нормално тука сме сите ние различни, но во принцип оперувањето е многу брзо. А што значи, професоре, живот без тироидна жлезда? Редовна терапија? Редовна терапија и повремени контроли. Значи, нема да влие на квалитетот на животот, ќе може да спортуваат, да бидат физички активни. Значи, има и деца кои што од XY причини треба да се оперираат. После тоа на дополнувањето на хормоните, тие лекови се многу ефикасни, квалитетни, минимални, евентуално ретки нуспојови даваат, така да и кај тие дечиња понатаму можело да стануваат родители, да имаат потомство, да функционираат најнормално, да растат, професионално да се воздигнуваат. Че јас имам пациенти кои што биле оперирани како деца, сега се родители, возрастни луѓе, успешни во своите занимања. Така да, животот без тироидеа е нормален. Односно, со надополнување сега потребни се тие повремени контроли, да се регулира
евентуално нивото на терапија. И дисциплина во земањето на терапијата, редовност. А тоа секако. Тоа е, како да ви кажам, веќе подразбира, навика и да. една таблетка дневно, сега дозата е различна кај различни пациенти, меѓутоа таа субституција е една таблета наутро доживотно. Професоре, што ако се извади само еден лобус, каде што имало јазол, и после операцијата се утврди дека е малиген? Дали повторната операција носи зголемен ризик? Така, значи, кај пациенти кај кои што е потребна реоперација, тука е многу битна и процената, некогаш прилично ретко, и кај малигните заболувања оставаме, може да се остави дел. Ја лично не сум многу присталица, затоа што ако треба радиоактивен јод или понатаму се појавила некаква промена во жлезда, не е џабе е давањето, оти тој се фиксира во здравиот дел на тироидеата. Прашањето беше дали се зголемува ризикот од реинтервенција. Да. Затоа и кај сите пациенти кај кои што сме во дилема дека евентуално постои ризик за реоперација, јас лично, и тоа не е само мое лично мислење, туку и голем дел центри кои што се бават со тироидна хирургија воопшто не го ни дискутираат, одат априори на тироидектомија. Зошто е тоа така? Во тој мал простор се ствара изразена фиброза, значи целата таа мускулатура, шупината што се ствара, тука се ствара сврзно ткиво кое што ја отежнува операцијата, го отежнува тоа нежно, внимателно работење, идентификација на сите тие структури, не само големите крвни садови, тука пред се мислам на паратиридните жлезди, на овој нерв што е главниот кривец за овие непријатни промени на гласот, така да душникот се слепува, сето тоа ја отежнува хирургијата, ја прави понебезбедна, го зголемува процентот на компликации и ние многу нерадно одиме на реоперации, но некогаш е потребно тие да се направат. Така, кога е неопходно. Колку често пациентите поради страв ја одложуваат операцијата? Ljudski е, многу ljudski да се плашиме од операција. Јас стално велам, докторе, се плашам од операција. Само некој што има некаков сериозен, да речеме, психичко отклонување од нормала, може да не се плаши од операција. Тоа е вродена да ние сите се плашиме од непознато, е сега колку е силен тој страв, затоа сме ние тука и колегите што го диагностицираат и ние што го оперираме тоа, да им објасниме добро на пациентите, да ги демистифицираме сите тие приказни кои што струјат во одредени кругови дека се тоа, не знам, вакви или онакви тешки операции, да им се објасни на пациентот природата на болеста, потребата од операција и исходот, односно она што вие пред малку прашавте, каков е животот без тироидеа. Ако сето тоа добро се објасни, пациентот го прифаќа многу полесно и помалку се плаши. Така да тука е многу битен и тој контакт, стекнување на доверба на пациентите, и тоа може да го добиете ако навистина тоа што го објаснувате, го работите секојдневно, ако е тоа рутинска постапка и, знаете, па ние сме и мала средина, резултатите и најдобро се слушаат и во околината. Втор проблем е, можам слободно да кажам, и одредени лекарски кругови кои што упорно одат во одредено следење, давање на медикаменти, мистифицирање и пред пациентот на тие хируршки зафати, така да конкретно во нашата болница и со тој центар ние што го отворивме сега за тироидни заболувања, целта е да имаме исклучително добра комуникација помеѓу различни гранки кои што се бават со тироидеа, значи различни пристапи, за да пациентот добие една ускладена, добра услуга која што е многу брза и каде што ние сме заедно настапуваме и колегите интернисти, ендокринолози, специјалисти по нуклеарна медицина,
по потреба ОРЛ, патолози и така натаму. Значи сите оние невролозите кои што го прават невромониторингот, за да пациентот го изгуби тој страв, да добие точна навремена диагноза и најадекватен третман. Тоа е многу битно за да немаме, оти најлошо е и предизвикува страв и недоверба ако постои некаква неусогласеност во ставовите помеѓу лекарите, а ова не се ставови што јас лично ги застапувам или не знам одреден круг, туку тоа се вообичаени ставови кои што секој сериозен центар за тиреидни заболувања ги има усогласено и у принцип тука има многу малку дилеми како тоа треба да се диагностицира и лекува. Има некои колеги кои што велат почекај? За жал, да, и тоа почекај се одразува некогаш добиваме и карциноми во поодмината фаза. Колку често ги правите ваквите операции? Па ние минатата година имавме нешто преку 120 операции во 2025 година. Така да тоа е малтене секојдневна во нашиот оперативен програм. Професоре, ви благодарам многу за вашето денешно гостување во Телма амбуланта и за деталните појаснувања поврзани со хирургијата на тироидната жлезда, која што за жал е се почеста. Благодарам и сите оние што имаат било какви дилеми се добре дојдени на било каков консултативен преглед и кој што ги правиме ние у принцип про боно, значи да не се плашат а на сите оние што имаат некакви нејасноти за да се објаснат и расчистат одредени дилеми и би рекол мистификации кои што предизвикуваат непотребен страв, нашата амбуланта е отворена, повелете, ви стоиме на располагање. Ви благодарам уште еднаш за гостувањето. Се гледаме во некоја наредна пригода. Почитувани, ви благодарам и вам што бевте заедно со нас во денешната Телма амбуланта. Ви посакувам пријатен ден. Mm-hmm.